Јас сум Јован Ковачовски, советник од Дом во Советот на Општина Берово. Еден од поважните резултати по моја заложба во Советот на Општината во 2018 година ја сметам стимулативната мерка од областа на образованието да на сите ученици од основно и средно образование за освоено прво место на државен натпревар им се доделат по 5000 денари парична награда. Главен приоритет за 2019 година покрај другото ми е веднаш да се прекине со истражување за отварање на рудник за бакар и злато во Малешевијата во близина на селото Двориште во интерес на луѓето и животната средина во нашиот крај. Во идниот период во Советот на Обштината ќе продолжам да се залагам за решавање на проблемите на локалното население, подобрување на образованието како главен столб во обштеството и нормално за екологијата, туризмот, социјалната правда и други важни столбови кои се дел од програмата на Дом.